Pozdrav vizite dečki, danas ka snimamo Icebucket Challenge koji je bef nominirano Anevski. Tako da prvo kao napravimo posljednje nominiram trujica, samo zakon da vi kažem da ka volata je novistina ladno, znači novistina ova Icebucket Challenge. Kako što gledate ima i led, ne najdov mnogo, ali dosta sam mislim ovije. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kocki led, sada što da pravimo. Malko se, ali to je. Nema vrska, možemo da počnemo s Challenge, tako da se gledamo za jedna 2 sekunde. И дечки сега конечно дојдовме, но вистина е многу жешко на нозата. Сега ќе се ставам легенот или лиенот, како и да е, врз глава така да може. Ломо, дека по дека по ломо. Не си ставив отзади цело тук отпреди ми падна. Оф, ама добре, што ми направив? Значи челендж ацептат, да знаете. Сега сакам да номинирам тројца. Тие се Ено Тиви, Сара и кој да номинирам уште еден? И Тандер. Така да имате тука некои сликички од нивните канали или лого да речеме, така да се знае кои се номинирани. Доколку ви се допадна видеото, оставете лайк, комент и субскрајб. Се гледаме во наредно видео. Поздрав, чао!